Цената на нафтата на светските берзи полека паѓа. Се движи на границата од 85 долари за барел. Минатата недела берзанската цена го надмина прагот од 100 долари за барел, па речиси сите земји во регионот реагираа. Некои за запирање на покачување на цените, а други пак со воведување на рестрикции. Во Македонија рестрикции нема, а и владините политики овозможија и оваа недела македонските граѓани да имаат најниска цена на горивата споредено со регионот. Согласно јавно објавените податоци на цените на нафтените деривати во регионот, цената на дизел горивото во Македонија е најевтино. Македонските возачи точат поевтин дизел од Бугарија, Србија, Хрватска, Словенија, Црна Гора и Романија. Слична е и состојбата со бензините од 95 октани, односно премиум бензините. Според анализата, Романците и Хрватите оваа недела ќе плаќаат највисоки цени за дизелот, а исто така и за премиум горивата. Ако до крајот на неделава планирате да заминете на продолжен викенд надвор од земјата, застанете на последната бензинска станица пред граница. Наточете гориво, ќе заштедите некоја стотка. Од регулаторна комисија дополнително појаснија дека иако цената на светските берзи се нормализира и иако во одреден период се случи и поголемо намалување на суровата нафта, сепак нема тоа драстично да се одрази на цените во малопродажба. Причина се воените конфликти кои разрушија голем дел од рафинериите и треба подолг период за да се стабилизира преработката на суровата нафта.